Новиот владин тим подготвен да стартува со работа на Илинденска, освежен во помал состав и со нови функции. Осум министри првпат седнуваат во министерските столчиња. Како еден од новитетите што крена многу прашина во јавноста, досегашниот пратеник од ДУИ Артан Груби ја доби функцијата прв вице-премиер и министер за политички систем. Груби денеска по краткиот состанок со останатите министри од ДУИ изјави дека консензуалноста во одлуките меѓу него и Заев ќе биде приоритет во функционирањето на новата влада. На забелешка дека законот за влада не предвидува прв вице-премиер, Груби вели ќе се менува деловникот за работа на владата. Тој кој што е прв потпредседател на владата го заменува председателот на владата во негово одсуство. Секако ќе работиме заедно. Ние сме коалициска влада и моја задача првенствено е да ги хармонизираме нашите ставови во програмата која што имаме заеднички сплотено и усвоено и да ја имплементираме. Секако дека диалогот помеѓу нашите две политички партии кохезивно во новата влада ќе треба господинот Заев и ја да го спроведеме во секојдневни действија за доброто на граѓаните. Нова функција во новата влада е и таа на Љупчо Николовски, кој официјално е вице-премиер за борба против корупција, одржлив развој и човечки ресурси. Николовски и неговиот кабинет ќе ги координираат институциите во борбата против корупцијата, но дополнително вели дека и самиот ќе ги детектира корупцијските случаи. Широка и обврзувачка транспарентност, заштита на слободата на медиумите, институционална подршка на силна и независна антикорупцијска комисија, немање толеранција при откриени злоупотреби, напиша меѓу другото Николовски на социјалните мрежи, објаснувајќи ја својата функција. Најави дека ќе работи со инспекторатите и ќе ја подобри нивната организираност. Освен Груби и Николовски, во новата влада за прв пат седнуваат и досегашните пратеници Ирена Стефоска во култура и Јагода Шахпаска во труд и социјала, градоначалникот на Штип Благој Бочварски за транспорт и врски, Бојан Маричиќ во правда, генералниот секретар на БЕСА Арианит Ходжа во земјоделија, Фатмир Битиќи вице-премиер и Јетон Шакири од ДУИ во информатичко општество и администрација. Новата влада на Заев има вкупно 19 члена, за 7 помалку од претходниот состав, откако коалиционите партнери се договорија да нема министри без ресор.